Тоа е многу, многу е. За тоа колку Илон Маск ги исполнува своите ветувања, светот доста добро знае, но никој не може да претпостави дека лансирањето на втората генерација на Тесла Роудстер ќе доцни цели 5 години. Моделот беше представен 2017-та со најава дека производството ќе му започне за 3 години, односно во 2020-та. Дури се започна и со примање нарачки за него. Но, како времето течеше, така електричниот возец се одложуваше, кога за година, кога за две. На крај, како цврста се најави сегашнава 2024-та, но и тоа се покажа дека е недостижно. Така, неговите несудени купувачи ќе мора да почекаат барем уште една година. За возврат, Маск им вети дека ќе добијат спортски автомобил кој до 100 километри на час ќе забрзува за помалку од секунда, за што ќе бидат задолжени десетина мали ракетни мотори. Светот веднаш започна да полемизира дали тоа воопшто е можно, но вистинското прашање е дали да му веруваме на Илон Маск.